За само шест месеци, паркингот на Стипион му донесе приход од речиси 2,5 милиони денари, покажува полугодишниот извештај. Значи, за ова полугодие од шест месеци јавните паркиралишта се во добивка од 2 милиона 417 744 денари. Од оваа сума, 1,6 милиони се од плаќање на паркинг, 500 илјади од комунална такса и 218 илјади денари од поставени блокатори. За сега маркици за паркинг се купуваат само на означените места, но Стипион е во процедура постапката да ја олесни. Во тек е постапка со СМС, значи ќе почне за кратко време. Потоа планираме и проширување на јавните паркиралишта на одделени делови од градот, меѓутоа отом потом ќе видиме. Платениот паркинг во Штип се воведе пред точно две години. Во моментов има 580 паркинг места, од кои околу 10 одсто сѐ уште се неактивни. Освен во Штип, паркирањето на возилата во регионот се наплаќа и во Кочани. Годишно по овој основ во општинските каси завршуваат околу 4 до 5 милиони денари.